вечер, добро дојдовте во најновото издание од играта на среќа Лото 7 на Државна лотарија. Вечерва нашата седумка изнесува над 12 милиони 400 илјади денари, а Џокер премијата изнесува 1 милион денари, сума гарантирана од Државна лотарија. Доколку го следевте минатото коло, сигурно знаете дека добивме нов Џокер добитник кој што си освои над 5 милиони денари. Лото ливчето, според компјутерскиот систем, беше уплатено во пехчево. Е, па да видиме што ќе не донесе вечерва ова наше најново лото издание, за каква добивка ќе славиме. Најпрво да ги поздравам членовите на комисијата кои што се тука да се погрижат за регуларноста на двете вечерашни игри, играта Лото 7 и играта Џокер. Дами, добро вечер за вас. Господја Елена Стемановска-Тортевска, вечерва во улога на претседател. Дали е сѐ подготвено, Елена? Така, добро вечер, почитувани наши. Се надевам дека сте подготвени, нели, спремно е и овој пат да се реализира и ова наше излекување. Така, ви благодарам многу. Започнуваме веднаш после краткиот џингл. Ајде да видиме кои ќе бидат вечерва среќните лото броеви. Најпрво да се информираме за уплатата и фондот на добивки, а вкупната уплата за вечерашното 99-то коло е 2 милиони 941 410 денари. Има одиграно 98.047 лото 7 комбинации. Фондот на добивки е 1 милион 470 705 денари и фондот за седумка над 12 милиони 500 илјади денари. Извлекувањето може да започне во секој миг, топчињата нека паднат токму сега. Во исчекување сме на првиот вечерашен број. Заокружете го бројот 36. Го извлековме бројот 36. Продолжуваме понатаму, на ред е вториот број. Ајде, одиме понатаму. Следниот извлечен број е бројот 33. Го извлековме бројот 33. 36 и 33, тоа се досегашните извлечени лото броеви, а ние сме во исчекување на третиот вечерашен број. Следниот број е бројот 32. Го извлековме бројот 32. 36, 33 и 32. Продолжуваме понатаму. Запишете го бројот 3. Го извлековме бројот 3. Веќе имаме добивки со четири погодоци, над 20 четворки. Да видиме каква промена ќе направи следниот извлечен број во однос на добивките. На ред е петиот број, а тоа е бројот 16. Го извлековме бројот 16. Овој број ни донесе една петка и многу добивки со четири погодоци. На ред е следниот број, шестиот лото број. Запишете го бројот 9. Го извлековме бројот 9. Се зголемија добивките со пет погодоци, 12 петки и многу добивки со четири погодоци. Шестка сѐ уште нема. Ајде, нам ни остана уште само еден број до крајот. Ова е последниот број, а тоа е бројот 37 и овој број да видиме што ќе ни донесе. 37 ни носи една шестка, и тоа добра шестка, вредна над 340.000 денари и многу добивки со пет и со четири погодоци. Ова се среќните броеви: 36, 33, 32, 3, 16, 9 и бројот 37. Добитната комбинација за вечерашното коло гласи вака: 3, 9, 16, 32, 33, 36 и бројот 37. и можеме веднаш да го проследиме неофицијалниот извештај. Извештајот ни покажува дека вечерва славиме за една шестка вредна 348.782 денари. Со пет погодоци имаме 48 добивки со вредност од 4844 денари и со четири погодоци имаме 1027 добивки со вредност од 300 денари. А веќе во следното коло нашата седумка ќе изнесува над 12 милиони 900 илјади денари. Честитки од мене, од целиот тим на Државна лотарија, Канал 5 телевизија, до сите оние кои што си освоија добивка вечерва. Оние кои што не се најдоа на нашата среќна добитничка листа, нека не очајуваат и нека бидат постојано во игра. Пред да продолжиме со нашата втора игра Џокер, ќе ве прошетаме малку до Штип да ја проследиме анкетата која што се однесува на нашите лото играчи. Да видиме колку штипјани играат лото. Дозволете и на среќата да влезе во вашиот дом и играјте Лото 7 на Државна лотарија. Фондот на добивка е неверојатни 200.000 евра, кои на најдобар начин ќе ги сменат сите ваши планови. Среќата е секаде околу нас, но секој треба да даде шанса со уплата на едно единствено ливче. Играчите на среќа кои веруваат исклучиво на Државна лотарија знаат што треба да направат. Дали играте лото? Па секоја недела. Да. Абе, ја игра, оставаше ги сите пари. Па од време на време. Знаат ли граѓаните колкава е добивката? Мислам над 12 милиона. 200.000 евра, голема сума, да. 12 милиона, мислам. 200.000 евра, 12 милиона и нешто таму. 200.000 евра. Верните играчи на Државна лотарија ги очекува и милионскиот џокер. Секогаш доаѓа ненадејно, но во вистински момент. Од овој миг имате нова можност за оваа голема добивка, која секогаш е дел од главната Лото 7 добивка. Со уплата на лото ливче, среќата со една нога е на вашиот праг. Не враќајте ја назад по ниту една цена и празниците што следуваат запамтете ги за секогаш. Државна лотарија е добра за сите, но предноста е на страна на оние кои ќе пополнат ливче. Поздрав до Штип и верните играчи на Лото 7. Вие не заборавајте да си ги уплатите своите седум среќни броеви во најблиското продажно место на Државна лотарија и да станете потенцијален добитник на нашата седумка. Седумката се зголемува од коло во коло, а веќе во следното ве очекува премија вредна над 12 милиони 900 илјади денари. Секако не заборавајте и да си изгребете некоја инстант грепка од богатата понуда на инстант лотаријата. Ќе ве потсетам на нашиот најнов инстант лоз, тоа е инстант лозот Титаниум, лоз кој што ви дава шанса да станете добитник на прекрасно возило. Седум автомобили Ford Focus и седум автомобили Ford Kuga. Секако, покрај овие главни премии, имате шанса да си освоите и вредни парични добивки. Така што пронајдете ја својата среќна инстант грепка во сите продажни места на Државна лотарија. Бидете дел и од инстант лозот Домесла док доме, доколку сакате за само 100 денари да си освоите стан во Скопје. Во прашање се пет стана во Скопје, така што можеби токму вие ќе бидете следниот добитник на ваква прекрасна премија. Како што кажав, стан во Скопје за само 100 денари. Ако сте се вклучиле во нашата дополнителна игра Џокер, тогаш бидете внимателни, затоа што веднаш после краткиот џингл ќе ги извлечеме и среќните Џокер броеви. Сѐ е подготвено за Џокерот, најде да се информираме за уплатата и фондот на добивки. Вкупната уплата за вечерашното 99-то коло е 445.680 денари. Фондот на добивки е 222.840 денари и фондот за добивка со шест погодоци, поточно Џокер премијата, изнесува 1 милион денари. Сѐ е подготвено, топчињата може да паднат во секој миг. Џокер, пријатели, ви посакувам многу среќа. Извлекувањето заврши, а ова се броевите. За почеток запишете го бројот 3. Првиот број на Џокерот е бројот 3. Одиме понатаму. Вториот број на Џокерот е бројот 4. Третиот број е бројот 7. Четвртиот број е бројот 3. Претпоследниот број е бројот 5. И последниот број е бројот 7. Ова е комбинацијата. 347357. Интересна џокер комбинација. 347357. Да видиме што ни донесе оваа комбинација. Можеме да го проследиме неофицијалниот извештај, а извештајот ни покажува дека немаме шестка, но погледнете, имаме една петка, вредна 29.772 денари. Со четири погодоци имаме осум добивки со вредност од 3722 денари. Со три погодоци имаме 24 добивки со вредност од 1241 денар. И со два погодока имаме 247 добивки со вредност од 121 денар. И со еден погодок 2466 добивки со утешна вредност од 30 денари. И во следното коло знаете дека играте за 1 милион денари, сума гарантирана од Државна лотарија. Оваа сума се однесува нормално кога е во прашање Џокер премијата, но вие не заборавајте дека нашата седумка се зголемува од коло во коло. Потсетувам уште еднаш, во следното ве очекува премија вредна над 12 милиони 900 илјади денари. Уште еднаш на самиот крај ќе ја искористам приликата да честитам на сите оние кои што си освоија добивка, а на останатите да им посакам повеќе среќа во некое наше следно коло. Се гледаме идниот пат во исто време на Канал 5. Чао, чао.